Почитувани, во рамките на промоцијата на новата програма на Социјалдемократскиот сојуз, денеска продолжуваме со презентации во областта на владење на правото и демократијата. На граѓаните на Република Македонија им ја нудиме нашата визија во оваа сфера, која е сосема различна од амбиентот во кој што живееме, амбиент креиран од власта на ВМРО-ДПМНЕ. Сведоци сме дека во текот на владењето на ВМРО-ДПМНЕ во Република Македонија исчезнаа демократските вредности. Секојдневно се газат човековите права. Полициската држава на сите ни диша во врат. Власта не работи за доброто на сите, туку на секаков начин се обидува да ги дисциплинира, заплашува, казнува граѓаните, медиумите, опозицијата. Наспроти секојдневното казнување и повикување на одговорност на граѓаните, принципот на одговорност е непознат за носителите на власта. Тие се над правото во оваа земја, над Уставот, над законите на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ ја претвори Република Македонија во земја на политички затвореници, грубо газејки го правото на слобода за пресметка со своите неистомисленици. Судовите се претворија во партиски судови, во кои правдата е тешко достижна. Партијата ВМРО-ДПМНЕ е единствена институција и влада, и собрание, и суд, и закон, и устав во оваа земја. Накратко, во текот на своето владење, ВМРО-ДПМНЕ ја урниса демократијата и владењето на правото во Република Македонија. Затоа, клучна цел на Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија е заедно со граѓаните да си ја вратиме слободата и сигурноста, да ја вратиме демократијата и самоволието на власта да го замениме со владење на правото. Денеска најавуваме неколку мерки за воведување вистинска, а не фингирана отчетност и одговорност на власта. Прво, власта на СДСМ ќе биде транспарентна, одговорна и отчетна власт. Власта на СДСМ ќе спроведува јавни дебати за сите значајни прашања, дебати на кои што ќе се почитува принципот на слободен говор и вистинска размена на мислења со цел да се дојде до поквалитетни политики. Функционерите на СДСМ ќе бидат отворени и достапни за учество во јавни дебати и нема да ги избегнуваат истите. За таа цел, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе воведе обврска најмалку еднаш месечно по однапред утврден редослед на јавниот радиодифузен сервис министрите да учествуваат во дебата заедно со представници на опозицијата. Јавниот радиодифузен сервис ќе стане сервис на граѓаните кој ќе биде коректор на политиките на власта, а не пропаганден билтен. Второ, трошењето на буџетски пари ќе биде транспарентно. Јавноста ќе има увид во трошењето на секоја ставка од буџетот и за секаков вид трошоци ќе се поднесува јавен отчет. Пред донесување на буџетот, СДСМ ќе воведе обврска министерот за финансии да учествува во јавна дебата заедно со представници предложени од опозицијата. Трето, ќе го вратиме дигнитетот на собранието. Собранието нема да биде повеќе продолжена рака на владата. Власта на СДСМ ќе промовира правна сигурност и преку воведување на стабилен правен систем во кој законите ќе се носат врз основа на длабинска анализа и проценка на можностите и ефектите од нивната имплементација, со што ќе се превенира нивното често менување. Бројот на закони што ќе се носат по скратена и литна постапка ќе се сведе на минимум за секој закон да се обезбеди доволно време за дебата и вклучување на експертите во јавноста. Заради воведување контрола на собранието над владата, ќе предвидиме зголемување на бројот на седници посветени за пратенички прашања од еднаш месечно на еднаш неделно. Четврто, драстично ќе реформираме казнената политика и ќе ги намалиме казните за 50%.
СДСМ нема да ја користи казнената политика заради полнење на буџетот, ниту заради заплашување на граѓаните и затварање на фирмите кои едвај обстојуваат на пазарот. Драконските казни кои им се изрекуваат на граѓаните и фирмите ќе ги намалиме за 50%. Инспекцијските служби ќе работат како превентивни органи кои прво ќе изрекуваат опомена, а во случај на повторување на действието ќе биде изречена казна. Со оглед на некои најави на некои владени функционери дека размислуваат да ја применат оваа наша мерка која веќе беше содржана во нашите претходни програми, им порачуваме дека ги поддржуваме во тоа. Во интерес на граѓаните на СДСМ, СДСМ е подготвен да даде поддршка и во собранието доколку владата предложи законски измени за намалување на постојните драконски казни. Благодарам.